Само не ми е јасно и ден денеска што ми текна и зошто за? Полско цвеќе го напишав за Тоше. Страшно. На млад дечко од 25 години да му напишеш песна за смрт. Страшно песна. Беше малце, мене не објаснил, мене така ми дојде, не знам. И многу е, малце е тажно, кога ќе прочитам на интернет коментар. Ми, текстот е така, кога, пак е за млад, пак е... Да, ама за млад човек може да напишеш милион теми, не млад. Не, ја прави тоа песна, тоа што е помокина, баш тоа е така. Да, зашто он бараше драмски, он бараше епско, драмско, длабоко, високо. Он кога дојде, Мокрини Тоше, кога дојде, рече, имам прва мелодија, сакам прв текст, ти да ми го напишеш. Цел живот те ценам. Ми се фаѓа грло. Вие се знаевте, човече, и од претходно многу долго време. Кнедла ми се преја у грло. И ми вика, ми рече, напиши, мелодијата ми е широка, висока, распејана, од дно до плафон. Дај една емоција која што е безвременска и мене највише што ми тигна тогаш, млад човек, кој што треба да живее уште толку, што би се, он би умрел за љубов. И тоа ми беше да, најголемата жртва. Така ако не ме сакаш, па нека така на земја црна земја. Така, и ја, со тој пристап, пак си речем, човекот, гледајќи го и слушајќи го што сака, напишат полско цвеќе. Каде што он посакува, ако не е она негова, па ако треба и да умрам, дост джабе живеам, джабе ми е млад. И после ќе прочитам морбидно, ама на интернет, он мора да пречувствува за тоа што синтаката песна ја опееше. Он не пречувствувал ништо. Кој на 25-6 пречувствува било што? Ама учителе секрет нешто такво. Луѓето некоја знае да бидат така површно злобни. И мене ми е болно кога читам така, пошто го знае човекот. И болно ми е кога некој мисли дека дечкото млад пречувствувал. Необјаснено е пишувањето на други луѓе е исто захтевно као за себе, ама ја веќе немам толку репроматеријал.